Почитувани гледачи, вие сте со регионалните вести на телевизија Киси Менада. Во нив ќе гледате. Намален интересот за вакцинирање против COVID-19 во Тетово. Лекарите со апел граѓаните да се имунизираат зашто пандемијата не е завршена. Пријавувањето за гласање на локалните избори на болни и немоќни завршува утре на полноќ, додека на лицата со COVID-19 на 11 октомври. 11 октомври, денот на востанието. Во Тетово ќе се одбележи со пригодна свеченост и положување свежо цвеќе. Намален интересот за вакцинирање против COVID-19 во Тетово. Овој период работат само два пункта. Лекарите со апел граѓаните да се имунизираат зашто пандемијата не е завршена. Интересот за вакцинирање против COVID-19 во Тетово изминатиот период е драстично намален. Работат само два пункта за вакцинација во поранешниот дом на Арама и во Центарот за култура Јоантески Смок, каде се врши вакцинација со трета доза. Процентот на имунизирано население во Општина Тетово достигна 42%. Последниве неколку недели трендот на вакцинација е драстично намален. Предпоставуваме дека тоа се должи на тоа што веќе добар процент од граѓаните што сакале да се вакцинираат се веќе вакцинирани, потоа падот на бројките на ново заразени предпоставуваме дека има влијание на падот или побарувачката за вакцинација. Во меѓувреме ние започнавме и со вакцинација за со трета доза за лицата, значи здравствените работници, потоа лицата над 60 години и лица кои што се со хронични болести, кои што се дадени од Министерството за здравство, тие можат исто така без разлика на годините со специјалистички извештај да побараат и да се вакцинираат со трета доза. Лекарите со апел граѓаните да се имунизираат зашто пандемијата не е завршена, но истовремено да ги почитуваат мерките за заштита од ширење на коронавирусот. Се уште не знаеме колкав е колективниот имунитет во Тетово. Вакцинацијата некаде меѓу 35-40% на ниво на држава, за да добиете колективен имунитет, посебно против Делта сојот, кој е доминантен сега, треба да биде над 85% вакцинацијата. Сега за сега, вака добро оди, но не знам колку време ќе ни треба за да дојдеме до тој процент. Во секој случај, моја препорака до граѓаните, најбитно е, носете маска и држите физичка дистанца. Вакцинацијата не ве штити 100%. Таа штити, но не 100%. Така да таа е само еден дел од заштитата од COVID. Од Здравствениот дом Тетово велат дека ако се зголеми обемот на работа, интересот на граѓаните за вакцинација и другите два пункта во објектот на поранешната жичара и во село Порој се подготвени и може да започне да функционираат. 11 октомври, денот на востанието, во понеделник во Тетово ќе се одбележи со пригодна свеченост и положување свежо цвеќе. Пригодна свеченост во чест на големиот јубилеј 80 години од почетокот на народно-ослободителното востание на Македонија ќе се одржи во понеделник на 11 октомври во просториите на Основното училиште Гоце Делчев во Тетово. При тоа на академскиот сликар Павле Кузмановски ќе му биде доделена највисоката македонска државна награда за животно дело. Свеченоста започнува во 19 часот. Мене лично ми представува голема чест што можам да се јавам како организатор на ова убава пригодна свеченост, откако сум подносител или на иницијативата која успешно помина, па на тетовчанецот Павле Кузмановски, доаѓенот на македонското сликарство, да му биде врачена сечена наградата 11 октомври, утрото на 11 октомври во Скопје, а вечерта да организираме пригодна градска свеченост во неговиот роден град, во нашиот град Тетово. Ги поканувам сите тетовчани кои што можат да дојдат на овој настан, кој што ќе се одржи во 19 часот во Основното училиште Гоце Делчев. Преку пријатна и пригодна културна програма, мислам дека ќе си поминеме сите заедно една убава празлична вечер.
Обштинската организација на Сојузот на борци од Тетово пак, 11 октомври, денот на востанието на македонскиот народ и денот на борецот, во понеделник ќе го одбележи со положување свежо цвеќе пред споменикот на револуцијата со почеток во 10 часот. Организаторите на двата настана повикуваат на почитување на протоколите и мерките за заштита од ширење на коронавирусот. Пријавувањето за гласање на локалните избори на болни и немочни завршува утре на полноќ, додека на лицата со COVID-19 на 11 октомври. Првиот круг на локалните избори ќе се одржи на 17 октомври, а први своето право на глас ќе го искористат лицата што ќе се пријават да гласаат како болни и немочни, болни од COVID-19 или во самоизолација, затворениците, лицата во притвор, во старските домови и внатрешно раселените лица. Тие гласаат ден предходно на 16 октомври, а за нив за утврдување на идентитетот и проверка дали веќе гласале, нема да се врши со уреди за биометриска идентификација, туку за нив ќе се користи спреј и УВ ламба. Пријавувањето до Обштинските изборни комисии за гласање на болните и немочните завршува утре 9 октомври на полноќ, додека рокот за лицата со COVID-19 или во самоизолација е до 11 октомври на полноќ. Во однос на лицата со COVID-19 и во самоизолација, предвидена е Обштинската изборна комисија по службена должност да собере податоци од Државниот санитарен и здравствен инспекторат. Истиот е должен во рокот 24 часа од добиеното барање да ги достави до Обштинската изборна комисија податоците за лицата пријавени за гласање. Гласањето на лицата со COVID-19 или во самоизолација го спроведува посебен избирачки одбор составен од здравствени работници. Избирачите кои на денот на гласањето се наоѓаат на издржување мерка куќен притвор, а оние кои сакаат да гласаат преку овластен полномошник, ќе ја известат Обштинската изборна комисија најдоцна 3 дена пред денот определен за гласање. Избирачите кои на денот на гласање се згрижени во посебни установи за вонсемејна грижа гласаат во установата каде што се згрижени, еден ден пред денот определен за одржување на изборите по предходна пријава до одговорното лице на установата каде се згрижени. Кандидатот за градоначелник на Гостивар од Алијанса за албанците Алтернатива Арбен Таравари изјави дека во изборната програма меѓу другото предвидуваат и бројни проекти кои ќе го направат Гостивар атрактивен за туристи и посетители. Алијанса за албанците Алтернатива на овие локални избори во Гостивар настапува со програма наречена Трансформација на Гостивар. Кандидатот за втор градоначалнички мандат Арбен Таравари вели дека со својот тим имаат за цел Гостивар да го претворат во модерен, развиен туристички центар. Ја имаме нашата програма која што е на три јазика, турски, македонски и албански. Можете само со QR код да влезете, да го прочитате, да го видите. Има повеќе инвестиции кои што се многу битни за градот. Ја би го спомнал, нашата програма се вика Транзиција на еден град или Трансформација на еден град. Практично сакаме Гостивар да биде 4 сезонски туристички град во која ќе ни доаѓаат туристи, ќе го посетат градот со развивање на аквапаркот кој што е скоро готов и физибилитетот, само треба да се објави конкурс да видиме кој ќе влезе во јавно-приватно партнерство со општината. Таравари подвлекува дека ќе продолжат со подобрување на условите низ училиштата и најави дека ќе се залагаат за дислокација на депонијата Русино. Инвестиции по училиштата, инвестиции во инфраструктура, транспарентно работење на општината, потоа дислокација на депонијата Русино, тоа ние немаме друго решение освен да се тргне депонијата и полно други проекти, започнување со работа на првиот центар во Македонија за аутизам, евентуално ако земеме во идниот мандат и примарното здравство да биде под нас, ќе видите какви чекори во унапредување на примарното здравство ќе се направи во Општина Гостивар. Еден од проектите на Алијанса за албанците Алтернатива за Гостивар, кој деновиве беше представен, е изградба на специјален мост со рампи на Вардар, наменет за лица со посебни потреби, постари граѓани, родители со мали деца и велосипедисти.
Актуелната градоначалничка на Тетово и кандидатка за нов мандат од ДУИТ УТА РИФИ денес ја презентираше платформата за дигитализација и подобрување на сите услуги што ги дава општината која е дел од нејзината изборна програма. Имаме веќе во завршна фаза подготовка на проект поддржан од страна на Европската Унија за зголемување на транспарентноста, но исто така и дигитализација на сите услуги што се дадени од страна на општината. Од минатото искуство, значи поучени сме дека секогаш кога можеме електронски да дадеме некоја услуга, тоа не само што е потранспарентно, току секогаш и побрза. Токму поради тоа, значи, нашиот ангажман во овој правец е да ги изголемиме и да имаме една е-општина или дигитална општина. Го имаме веќе подготвен каталогот на електронски услуги, каде вкупно се околу 1000 услуги кои ќе треба да се дигитализират во ниво на институциите од централна и од локална власт. И со една добра соработка, институциите веќе со процесот на дигитализација ќе почнуваат и меѓу институциите да комуницират и електронски со неколку системи кои веќе се завршени или некои кои се во процес на завршување. Кандидатот за градоначалник на Тетово од БЕСА, Билјалка Сами, во гостување на ТВ Алсат ги презентираше проектите од неговата изборна програма. Шкандеруар кретар të Тетовës, duke votuar numrin 16 dhe mua për kretar të Тетовës, ju votoni për ndryshimin me ka krejt të Тетовës. Nga një qytet pa ujë të pishëm 24 orë me mbeturi në qende, nga sak gjithë problemet në një qytet që njere për gjithmon do t'i ketë mbillura këto tema. Administrat e komunës me menajimin tim do t'jetë një administrat europiane, as një punëtor i cili është i përkushtuar për punën e vetë, nuk do t'a largojmë nga puna, por do t'jenë në punë dhe do t'punojnë për qytetarët dhe në shërbim të qytetarë. Кандидатот за градоначалник на општина Боговиња од Алијанса за албанците Альбон Џемаили, кој го доби мандатот и пред 4 години, синоќа се обрати пред жителите на општината. Проблеми ме тик. Ја најдовме општината со долг од 2 милиони евра, сега има нула. Инвестиравме над 9 милиони евра. Пред 4 години се појавив пред луѓето на Боговиње и ветив многу работи. Имав некои аманети да ги исполнам. Да, председателе, ги исполнив тестаментите за 4 години. Работевме постојано за училиштата. Рековме, рацете на политиката да се далеку од училиштата и го правевме тоа. Инвестиравме во секое училиште. Водата како најсуштински проблем, не само во општина Боговиње, работевме постојано за да ја решиме како проблем. Да носиме вода за пиење до секој дом, кога имаше потреба, дури и во планините ние останавме, но ја постигнавме целта и го реализиравме замисленото. Председателот на Демократската партија на албанците Мендух Тачи синоќа се обрати пред жителите на Гостиварско Чегране. Нашите кандидати ги знаат проблемите на Гостивар, но и тука во Чегране. Јас верувам дека заедно со нив ќе смениме оваа ситуација што е сега во Гостивар. На сите албанци во Македонија им упатувам апел да ја знаат реалноста, зашто треба да не поддржуваат нас како ДПА, затоа што ние сме единствена партија на албанците во Македонија веќе 30 години. Постоиме за нив и не правиме коалиции во локалните избори како другите партии, едните со СДСМ, а другите со ВМРО-ДПМНЕ. Ова ќе ни даде можност, поддршка и мотивација за да излеземе победници на локалните избори во Гостивар. Ashtu si që është e vërteta. Во продолжение следуваат информациите од билтенот на секторот за внатрешни работи Тетово. Вчера во 12 часот 36 годишникот Тетово во СВР Тетово пријавил дека на 5 овој месец околу 4 часот и 30 минути во гостителски објект на улица Илинденска во Тетово физички бил нападнат од собственикот на објектот 45 годишникот Тетово и од уште други две лица.
Се преземаат мерки за целосно расчистување и документирање на случајот, пошто против инволвираните ќе следуваат соодветни поднесоци. 37-годишникот Тетовски Калник вчера во 15 часот и 30 минути во СВР Тетово пријавил дека претходниот ден околу 20 часот во Тетовско горно палчиште неговиот малолетен син физички бил нападнат од повеќе лица, меѓу кои бил и малолетникот Голема Речица, кого од порано го познавал. Според пријавата, во нападот тие користели метален предмет. Се расчистува и документира случајот. Вчера околу 14 часот на улица Илинденска во Тетово, полициски службеници на СВР Тетово привеле 21-годишникот Тетовски Челопек, кој агресивно се однесувал кон нив. Тој бил задржан во полициската станица Тетово и против него ќе следува соодветен поднесок. Во изминатите 9 месеци од оваа година, на поширокото Тетовско подрачје, откриени законски санкционирани се 15.956 различни видови сообраќајни прекршоци. Во овој период од сообраќај биле исклучени 458 возила, најмногу поради истечена регистрација, повеќе од 30 дена, и 2035 возачи, од кои повеќе од половината, управувале без положен возачки испит и валидна дозвола, а 278 управувале под дејство на алкохол. Во овој период санкционирани се и 278 возачи кои на возилата што ги управувале имале поставено неатестирани фолии на стаклата. Во 9 месеци исто така времено биле одземени 216 возила, пред се поради истечена регистрација повеќе од 6 месеци, а 32 поради голема бучавост. Паузата за репрезентативните настапи, екипата на Шкендија ја дочека на петата позиција на табелата со надеж за подобри резултати во продолжението од сезоната. Екипата на Шкендија после 9 првенствени кола во првата македонска фудбалска лига се наоѓа на петтата позиција на табелата со 14 бодови, односно 6 помалку од лидерот Шкупи. Уште на стартот од сезоната се случи тренерска промена на клупата на тетовската екипа, па така Бруно Акрапович го наследи Ернест Џока на желското столче. После лошиот старт на сезоната, Шкендија заигра подобро и полекано сигурно се искачува кон врвот на прволигашката табела. Во досегашниот тек од сезоната, тетовци забележаат 3 победи, 5 пати играа нерешено и доживеаја само еден пораз. Не можеме после промената на тренерот, после овој психолошки притисок и најуспешниот настап во Европа да правиме некои анализи. Треба прво психички да ја кренаме екипата, надпреварите некои промени, некои играчи ни напуштија, дојдоа нови, така што се уште ние го тражиме себе си. Ако ги анализираме надпреварите, нема меч каде што не требаше да победиме. Игравме многу повеќе со шанси од нашите противници, како пример ќе го земам надпреварот со Струга, каде го надигравме противникот, а си постигнавме автогол. Ни недостасува 4 до 6 бодови кои ги изгубивме, но наши грешки според играта требаше да ги освоиме. Мислам дека сме на прав пат и да освоиме доволно бодови за да бидеме први во врвот. Потребни бодови да сме при врхот. Шкендија паузата во првенството ќе ја искористи да одигра контролен надпревар против Партизаниот Тирана во Охрид. Првенството продолжува на 16 октомври, кога Шкендија ќе гостува во Струмица кај Академија Пандев.
Почитувани гледачи, тука е крајот на вестите. Ви благодариме на вниманието и пријатно.